Маркетинг стратегијата за промоција на стариот урбан стил на живот како наследство за туризмот и приграничниот регион е веќе подготвена. Денеска сме тука на овој настан да ја презентираме, да извлечеме некои заклучоци, но што ни е многу побитно, да развиеме дискусија. Зошто ни е битна дискусијата? Дискусијата ќе придонесе да извлечеме многу повеќе заклучоци од тие што ги имаме веќе внесено во самата стратегија. Во самата стратегија и акцијскиот план си дава свои насоки, но сето тоа многу зависи веќе понатаму од самите региони кои што се дел од овој проект, поточно од проектот Заедничка историја и култура, мост преку границите. Овој проект навистина е една одлична можност, од наша страна ние така го гледаме, за развој на туризмот, односно давање на некоја дополнителна вредност на туризмот во овој регион, но чинителите кои што ќе бидат оставени понатаму тоа да го направат се многу значајни. Така што во овој момент сме на оваа обука, односно на овој тренинг, презентација на маркетинг стратегијата со чинители и од Североисточниот плански регион, но и со партнерскиот регион на овој проект од Република Бугарија. И се надеваме дека ќе доразвиеме дискусија со цел навистина оваа стратегија да се спроведе пред се, а резултатите да бидат видливи за некој си одреден период кој што е испланиран, а дополнително, нормално, локалното население, локалната заедница од двете страни на прекограничниот регион да ги искористат бенефитите што ги нуди. Нормално, одржливоста веќе неколку пати ја напоменавме, мораме да размислуваме за одржливост понатаму, така што наредниот период навистина ќе биде клучен. Ситуацијата што имавме предизвикана од ковид пандемијата во изминатата година, навистина беше еден огромен удар, но мораме заеднички да испловиме на површина и да продолжиме понатаму кон рестартирање на туристичката приказна и да продолжиме кон целење на некои повисоки достигнувања. Секој својата работа нормално ќе треба да ја заврши во тоа заедничко што го кажав. Секој индивидуално кога ќе си ја заврши својата работа, ќе го достигнеме она заеднички што сакаме да го постигнеме, а тоа е развој на туризмот, а во овој случај да користиме промоција на стар урбан стил на живеење и да го искористиме ова во насока на развој на културниот туризам.